Добар ден, почитувани гледачи, го следите на новото издание на емисијата Огледало на здравјето. Денеска ќе говориме за женското здравје, односно за превенцијата на заболувањата на дојката. По тој повод со нас во студиото е доктор Маја Стојчевска-Чапова, радиолог од клиничката болница Аџи Бадам Систина. Докторке, добро ден дојдовте. Добро ве најдов. Кажете ни, кои се компликации и заболувања може да се направат доколку жените не прават редовни и адекватни прегледи? Дојката е орган многу специфичен кој што може да заболи од повеќе различни видови на болести. Секако ние сите најмногу се плашиме и најмногу говориме за карциномот на дојка, меѓутоа од сите оние ситуации кои што може да се случат во дојката, тој и не е најчест. Веднаш ќе кажам дека дури 80% од симптомите кои што жените ќе ги почувствуваат во смисол на грудка, отеченост или болка, воопшто не се поврзани со постоење на некаков тумор, а само 20% после спроведена одредена дијагностичка процедура соодветна се добива дијагноза карцином. Значи, од воспалителните реакции, проблеми, преку цистичните промени, преку бенигните туморчиња, па до состојбите кои што се преканцерози, односно кои што најавуваат измени во смисол на карцином, секако и карциномот, сето тоа може да се случи во женската дојка, па дури некој пати, иако поретко, и во машката дојка, значи во дојката како орган. Да. Сепак ние акцентот ќе го ставиме на ракот на дојките, затоа што тоа е водечки карцином по смртност кај жените. Колку превентивните прегледи може да бидат сојузник во борбата со ова опасно заболување? Многу, да не кажам најмногу, затоа што дојката пред се е површински орган, лесно достапен орган, орган кој што може многу лесно да се дијагностицира, да се прегледува, методите кои што првично се употребуваат за дијагностика на дојката се лесно достапни, методи кои што постојат на повеќе позициите и во нашата држава. Значи, достапни се за колегите радиолози кои што работат, достапни се за пациентите. Тоа не се болни процедури, кратки процедури се, а овозможуваат рано да се откријат промените, не само карциномите, туку и преканцерските состојби, така да можеме рано да делуваме. Да. Значи, превентивните прегледи се исклучително важни, бидејќи доколку карциномот на дојка се воочи на време или преканцерозата се воочи на време, значи со оваа болест може лесно да се справиме. Во колкав процент ракот на дојката може да биде излечива болест доколку навреме ја откриете? Значи, ако се навреме открие карциномот во прв стадиум или во инситу фаза, можеме да зборуваме и за 90% излечивост на болеста. Во овие Што значи таа рана фаза? Најрана фаза е да го фатиме карциномот во инситу состојба, значи кога не е пробиена базална мембрана, кога нема никакви шанси да се случат метастази и зафаќање на други дистантни органи. Да. Во оваа фаза карциномот жената малтене не го ни чувствува, значи апсолутно нема никакви симптоми, ретко некогаш може како некое така чувствителност во дојката да се осети или исклучително ретко може да оди со некоја блага секреција од дојката, меѓутоа некои класични симптоми во однос на грудка, на пиплива тврдина не постојат и токму затоа се важни овие превентивни прегледи. Доколку се фати карциномот во таа фаза, верувајте, значи дури ни стандардните хируршки процедури не се потребни, значи се завршува со една така наречена лампектомија, односно се вади само грудката каде што постои промената, добро ограничена. И најчесто во ваквите ситуации не е потребна дури ниту хемотерапија. Значи, евентуално можеби ќе биде ординирана некаква хормонтерапија, можеби и никаква терапија. Значи, го излекуваме карциномот со мал хируршки зафат без никакви последици понатаму. Да, тоа е значи најбезболен начин, можеме да кажеме. Најбезболен начин, точно. Доктор Чапова, колку често ние жените треба да правиме само прегледи на дојките и на кој начин? Само прегледите се вели треба да се прават веднаш штом ќе пораснат дојките. Значи во моментот кога жената ќе свати, кога ќе стане свесна дека има дојки, треба да почне да се запознава со нив. Првичните прегледи се запознавање, понатаму е само прегледот во смисол на откривање на нови работи кои што би се случиле во дојката. Правилно е да се прави еднаш месечно, значи секој месец жената треба да ги опипа своите дојки и да ги истражи дали се случила некоја новина. Битен е тајмингот, значи многу е важно во кој период се прави само прегледот. Обично се препорачува да се прави 2-3 дена по завршување на менструалното крварење, односно во првата половина од циклусот, бидејќи тогаш дојките се најмеки, најподатни и најреални, значи. Во втората половина пред циклусот, особено неколку дена пред добивање, не се препорачува воопшто да се прави само прегледот, бидејќи тогаш под дејство на прогестеронот градите малце набрекнуваат, возможно е појава на лажни грудки и тогаш се случуваат ситуации на паника, на
напипување на нешто кое што по завршување на циклусот го снемува, меѓутоа стравот е посеан веќе кај жените. Само прегледот е битно да се направи во два дела. Значи, едниот дел е гледање, значи треба да си ги разгледаме дојките, да воочиме дали има некакви промени на кожата, на бојата на кожата, на квалитетот, текстурата нејзина, некое вовлекување и испакнување, а потоа со раце да ги испипаме обете дојки, да споредиме дали има разлика меѓу едната и другата и да воочиме дали постои разлика со минатиот месец, односно дали постои некаде некој потврдо подрачје. И тоа е, мислам, најточната дефиниција. Значи, не очекувајте секој што да биде топче. Секој различно го доживува, некогаш го опишуваат како плочка, некогаш како јаже, некогаш како тврдо подрачје без форма. Значи, важно е дали постои нешто тврдо што го немало минатиот месец. Доколку нешто такво во очи жената, нека не прави сама анализи, подобро да си поиде сама на преглед, отколку да размислува што ќе биде, како ќе биде и да поставува сама дијагнози. Да. Доктор Чапова, кога треба да започнеме со правење на ехо прегледи на дојките? Така. Ултразвукот е еден од основните методи кои што ги користиме во дијагностика на дојките и најчесто го користиме кај млади особи, значи кај девојчиња, кај млади жени, а секако во комбинација со мамографијата и кај сите останати. Во принцип, првично се препорачува да се почне со ултразвукот, бидејќи препорачуваме порано да се почне со прегледите на дојки. Ставовите сега за сега се околу 30-та година да се почне со редовни годишни ехо прегледи. Тоа се однесува на популацијата која што нема фамилна историја и на популацијата која што нема некоја лична историја во смисол на претходни заболувања или некои симптоми. Да. Доколку постојат податоци за фамилна историја, податоци за некои лични претходни заболувања во смисол на некои бенигни туморчиња, во смисол на некои други малигни заболувања, податоци за зрачење во предел на тораксот или пак податоци за употреба на хормони подолго време, значи подолго трајна хормон терапија, во тој случај шемата за само прегледи и препораките се изменува и можно е да добие пациентот препорака и да почне и порано. Вообичаено кај пациенти кои што имаат фамилна историја се препорачува да се почне со редовни прегледи најдоцна 15 години пред појавата на карциномот кај блискиот сродник. Што ќе се рече без разлика дали тоа мајката, бабата? Без разлика, во секој случај ако се работи за прво колено мајка, сестра, ќерка, тогаш се построги критериумите, колку е подалечна поврзаноста, толку малку олабавуваат критериумите, меѓутоа ако на пример мајката имала карцином на 42 или 3 години, ќерката би требала минус 15 години, значи некаде на кај 27-8 години да почне веќе со редовни прегледи кои што ќе вклучат дури и мамографија. А редовно кога треба да се почне со мамографски прегледи? Доколку еве има фамилиарна историја? И во овие искази има менување, има еволуција, нашата наука, медицината често еволуира, бидејќи секогаш имаме некое ново сознание, па ги менуваме ставовите, така да ова што ќе ви го кажам, задржувам право на промена на исказ, како што велам, зависно како ќе се менуваат назнаките. Порано препораките беа од 40 да се почне со мамографија, меѓутоа сега се движат меѓу 36 и 38. Постојат некои школи кои што велат се намалува, да. 36 до 38, значи во зависност, пак ќе речеме, од лична фамилна историја, од употреба на хормони. У принцип, ако е жена која што има поинволутивни дојки, односно покрупна жена која што веќе родила и деца, 36 ќе биде границата која ќе почнеме со мамографија. Ако се уште нема родено, тогаш ќе почекаме до 38. Меѓутоа се спуштаат границите бидејќи и појавата на карциномот и неговата инциденца веќе не ги почитува оние стари граници поставени, односно се почесто го среќаваме на помлада возраст. Да. На која годишна возраст се среќаваат сега карциномите од вашето искуство? Значи, нивниот пик секако е пак тука некаде меѓу 45-та и 55-та година до 60-та, значи тука е најголемиот процент на карциноми. Меѓутоа се почесто се среќаваат и поголем е бројот на пациенти кои што имаат и под 40 години и под 30, ќе ви речам, години. Значи, во периодот кога јас почнав да се занимавам со оваа проблематика пред 15 на години, два пати во годината ќе добивавме пациентка под 40, под 35 годишна возраст со дијагноза карцином. Денеска одговорно можам да ви кажам дека два пати во месецот секако, барем во мојата ординација, се среќавам со пациентка која што има возраст под 35 години. Така да се поместени овие граници, нели? На млади пациенти поместени се границите и ние мора да ги смениме нашите ставови. Да. Доктор Чапова, колку имаат жените во Македонија навика да одат и да прават вакви редовни прегледи на своите дојки? Дали доаѓаат редовно или само кога ќе напипаат нешто кое што не е вообичаено? Морам да ви кажам дека и тука има промена. Значи,
порано жените доаѓаат само кога ќе осетеа проблем, кога ќе напипаа нешто, кога ќе се изваде од памет или кога ќе слушнеа дека некој близок има проблем, па ќе се инспирираат од паника. Меѓутоа, во денешно време, последните неколку години, мислам дека се поголем е процентот на жените кои што се самосвесни, кои што се решени да играат на картата превентива, се информирани, се свесни за своето здравје, сакаат да бидат во моќ, така да прават редовни прегледи, превентивни прегледи. Многу е поголем бројот и мислам дека сето тоа се должи на ваквите емисии, на кампањите, на конференциите што се одржуваат, односно на сето она што се вели ставање акценти, подигање на свесност, едукација кај жените. Јасно е дека ние немаме организиран скрининг, меѓутоа она што тече тивко овие 10 години во Македонија, тоа е опортунистичкиот скрининг. Значи на овој начин се подига свест и се поголем број од жените веќе се свесни, знаат, доаѓаат и многу голем процент веќе од нив редовно со години прават само прегледи без никаква посебна причина, токму заради превентива. Доктор Чапова, со каков тим и со каква опрема располага клиничката болница Аџи Бадем Систина за превентивни прегледи на дојка? Тука ќе морам да се пофалам и навистина ми е чест и задоволство што работам во клиничката болница Аџи Бадем Систина, бидејќи тоа е едно место каде што навистина функционира тимскиот пристап на работа. Значи тоа е нешто што секој од нас лекарите, било која бранша од медицината да ја работи, сака да го има и да го работи, бидејќи тоа е правата формула, добитната формула како да се работи вистинска медицина. Значи, во нашата болница континуирано функционира тим кој што е екипиран не само од дијагностичари, радиолози, каде што почнува првата, линија на борба против карциномот на дојката. Тука имаме извореден тим од тројца патолози кои што се бават со оваа проблематика. Двајца одлични торакални хирурзи кои што се бават со оваа проблематика, имаме пластичен хирург, имаме физикална терапија во поддршка, имаме онколози со сета она опрема која што дава поддршка за комплетен онколошки третман, имаме психијатар на располагање, значи се она што е потребно за да се даде и првично и до крај помош на пациентката во дијагностицирање, третман и постпроцесинг на оваа болест постои. Што се однесува до инструментите, машините кои што ни се на располагање, навистина се работи за врвна технологија. Значи се она што ќе го добиете во било кој современ центар во Европа и во светот постои во Аџи Бадем Систина. Значи од ултразвук кој што е од најдобри перформанси до дигитална мамографија со сите своји додатни елементи кои што се нужни за добра дијагноза, од софтверски систем кој што е на располагање и за мамографските слики, за нивни постпроцесинг, за нивно анализирање, преку магнетната резонанса, па преку сите оние методи на дијагностичка биопсија, значи водени под контрола на сите овие машини што ги споменав за правилно семплирање, правилно биоптирање на промените, па се до крајната алка, до онкологијата, каде што се присутни сите машини кои што се потребни за оваа до дијагностика. Секако да не го забораваме и PET скенерот, машината која што единствено во Македонија има кај нас во Аџи Бадем Систина, која што за пациентите со малце повисок стадиум е исклучително важна за до дијагностика и правилен избор на правилен третман понатаму. Значи имате еден комплетен центар за дојка во Аџи Бадем Систина, можеме да кажеме? Сигурно. Кажете ни колку е битно на адекватен начин да се прават превентивните прегледи и комплетниот третман на заболувањата на дојките? Исклучително е важно бидејќи, знаете како, радиологијата не е сликовница. Многу често слушам коментари, па лесно е, само слика ќе погледнете, ќе видите, па ехото само кажува или мамографот сам кажува, не е точно. Значи, нужни се машини, нужни се добри и одлични машини кои што ќе имаат убава резолуција, кои што ќе можат да одвојат добро структурите, меѓутоа е нужно и искуство за да ги препознаете промените. Кога дискутираме за рано откривање, значи дискутираме за промени кои што се мали, промени кои што се суптилни и промени кои што не се многу разликуваат од околното здраво ткиво. Значи колку е помал карциномот, колку е по-низок во својот стадиум, толку е постоплив со околното ткиво, односно толку е потешко препознатлив. Значи е неопходен добар тренинг на лекарот кој што го работи тоа, неопходно е искуство и неопходно е знаење како да се пристапи кон пациентот, бидејќи знаете како, најтешко ми е соопштувањето на веста кај пациент кој што не е свесен дека нешто се случува. Значи кај пациент кој што дошол на
редовен превентивен преглед кај што се наоѓа некоја мала промена во смисол на тие најмалите карциноми или преканцерози, добивате пациент кој што не е спремен за таква вест. Да. И тука е најтешко пренесувањето на вести и најтешко е да се менаџирањето понатаму, не само како да се соопшти, него во моментот кога вие соопштувате треба да обезбедите и разбирање од страна на пациентот. Значи не е само да ја пренесам јас информацијата, јас треба да бидам сигурна дека пациентот ја сватил информацијата и дека правилно ќе постапи по повод таа информација. Значи ќе ги спроведе процедурите кои што му се нотирани, кои што му се препорачани, бидејќи ако советот не се проследи, нема ни да дојдеме до дијагнозата рано на карцином на дојка. По година, по две ќе биде нешто сосема поинаку отколку рано откривање. Да, ќе биде доцна и ќе биде многу покомплицирано, нели? Не може, веројатно нема да биде многу доцна, меѓутоа ќе биде малку поинаку. Да, потешко во секој случај, да. Од оваа рана фаза, нели? Доктор Чапова, за крај на вашето гостување во нашата емисија Огледало на здравјето, дали би сакале да упатите еден совет до гледачите кои што нас следат? Мојот совет ќе биде единствен, значи да се практикуваат редовните самопрегледи и редовните прегледи на дојката, бидејќи дојката е достапен орган, дојката е орган кој што со многу лесни начини и методи може да се превенира. Во принцип, прегледите не се вакцина, така да ќе кажам, оној период кој што го препорачуваме од година меѓу два превентивни прегледа не гарантира дека ништо нема да се случи во дојката, бидејќи ние не вакцинираме, меѓутоа е период кој што е најдолг, доволно безбеден, да ако нешто се случи, биде на време фатено, односно на време да биде реагирано и сепак да биде во некоја рана фаза. Едноставно, мислам дека секоја жена има 15 минути годишно да посвети на себе да го реши овој проблем. Ви благодарам многу за тоа што одвоивте време и бевте дел од нашата емисија. Благодарам и на вас. Ние, драги гледачи, продолжуваме понатаму. Останете со нас. Следува нашата редовна рубрика Интересни научни истражувања посветени на здравјето на луѓето. Погледнете. Брзата храна негативно влијае врз интелигенцијата на децата, покажале најновите истражувања на британските научници. Резултатите кои се објавени во Лондон покажале дека децата кои јадат брза храна развиваат помал коефициент на интелигенција од оние кои јадат свежо подготвени јадења. Во истражувањето учествувале 4000 дечиња на возраст меѓу 3 и 5 години. Тие биле наблюдувани како се хранат и се правеле споредби од последиците на брзата храна со ефектите од свежо направените оброци. Истражувањето покажало дека разликите во исхраната на децата се значително социјален проблем. Родителите на децата, чии примања се помали, честопати немале многу време за подготвување на свежи оброци за децата, а токму тие деца постигнувале послаби резултати на тестовите за интелигенција и често имале потешкоти на училиште. Слични резултати дадоа истражувањата во Австралија објавени годинава, кои покажаа дека децата кои јадат брза храна во просек имаат понизок коефициент на интелигенција за 2 бода од своите врсници кои јадат поздрава храна. Во истражувањето објавено во САД во 2010 година. Исто така се покажа дека децата кои јадат пица и пржена храна пред 3-та година од животот имаат понизок коефициент од 5 бода од врсниците кои јаделе свежо подготвена храна во комбинација со овошје и зеленчук. За крај, почитувани гледачи, да ве подсетиме дека на нашата имейл адреса alsa.health@alsa.m.tv може да испраќате здравствени теми од ваш интерес и ние ќе говориме токму на нив. Ви посакувам убава и пријатна работна недела. Се гледаме за 7 дена. До тогаш, довидување.